Фудбалската федерација на Македонија преку соопштение информираше дека е суспендиран теренот на Башкими во Куманово, а причината за суспензијата на теренот е присуство на неслужбени лица на теренот веднаш по завршувањето на натпреварот од четвртото коло во Втората македонска фудбалска лига. Фудбалската федерација на Македонија информира дека Комисијата за натпревари на Фудбалската федерација на Македонија на денес одржаната седница донесе одлука според членовите 41, 42 и 75 од Правилникот за натпревари на ФФМ за суспензија на стадионот Башкими Куманово поради присуство на неслужбени лица на теренот веднаш по завршувањето на натпреварот во рамки на четвртото коло на Втората македонска фудбалска лига помеѓу екипите на фудбалскиот клуб Башкими и фудбалскиот клуб Беласица, одигран на 25 септември 2024 година во Куманово. Стадионот Башкими Куманово е суспендиран се до донесување на одлука на дисциплинската комисија на ФФМ. Суспензијата стапува на сила веднаш, се вели во соопштението на Фудбалската федерација на Македонија. Тоа значи дека Башкими домашни натпревари ќе мора да ги игра на друг терен, а во следниот период ќе биде познато каде Башкими ќе игра како домаќин и колку натпревари надвор од нивниот стадион. Покрај теренот на Башкими, суспендиран е теренот во Неготино, а второлигашот Вардар Неготино токму против Башкими ќе игра на спортскиот центар Пандев, како и на теренот на прволигашот Тиквеш во Кавадарци, кој пак како домаќин против Силекс ќе игра на